Секогаш кога на власта, сега со тоа се соочуваме во последниве година дена, доаѓаат конзервативните, десничарските партии и сами гледате, верувам и чувствувате, и вашите права, и вашите слободи, и вашиот израз е ограничен. Можностите за развој, можностите за нивна афирмација, можностите за комуникација, можностите за слободно размислување и промислување се стеснуваат. Младите се оние кои што во себе го носат ратоборниот дух, оние кои што се поборници за правда и правичност, оние кои што се поборници за слобода. И ако така ги чувствувате работите, дека има неправда, дека слободата е загрозена, треба да го кренеме гласот. Имаме сериозна одговорност. И ние возрасните, раководството директно, сите структури на партијата, но и вие младите, заедно да оваа идеја ја направиме, оваа генерација политичари, овие овде присутни денес, да оди напред и да напредува, затоа што само така ќе бидеме сигурни дека сме направиле сѐ за да овозможиме нашите деца, следните генерации, нашите браќа и сестри да може да живеат во едно општество кое што ќе биде пред сѐ слободно.